Здраво, здраво, дечки. Како сте? Јас сакав само да го направам ова видео. Не е само видео сега, не е гейминг. Денеска е влог. Здраво, дечки, еве сум ја. Повеќето од вас веќе ме знаете. Може сите, добро, нема врска. Сега, дечки, одиме да купиме слушалки. Оти микрофонот ми е многу лош и ќе купиме слушалки за да биде поубав аудиото, за да не ве нервира тастатурата, нешто такво, контролерот. И дечки, добро, ај ќе престанам малце со дечки, малце ќе престанам. Значи, само сакам да ви кажам, фала ви за 160 и нешто views на Rivals видеото. Буквално само што го ставив првиот сат, одма имаше 60 views. Тоа е преголемо, значи, фала ви многу. И да, ајде се гледаме понатаму видеото. Иначе, ако не ви е тешко, само кликнете subscribe и лајк на ова видео и звончето за да знаете кога има ново видео. Дечки, уф, доста со тоа, дечки, леле. Извинете, заборавив да си ги раситнам парите. И сега ќе мора да се враќаме до менувачница. Одиме. Ајде се гледаме кај менувачницата, чао. Само да знаете, ги сменивме парите и еве сега одиме надоле. И да, одиме по слушалки. Ќе одиме по повеќе продавници да разгледаме. Оти нема сега само да влезем во една продавница. Е, вие ги сакам. Не, значи, ви требаат убави слушалки со микрофонче за видеа. Ајде, одиме до... Како се викаше тоа? Не знам, заборавив. Ајде, кога ќе стасам таму ќе ви кажам. Чао. Дечки, добри вести. Ние, најсериозно, стасавме Тренд. Ајде сега влегуваме. Ајде. Значи, како што кажав, не можеме од првата продавница да земеме слушалки. Затоа сега ќе одиме до Анхоџ да разгледаме дали има некои други слушалки што би ги сакал, оти тука малце беа многу скапи. И да, ќе изгледа, можеби ќе се вратиме од Тренд, можеби од Анхоџ ќе земеме. Ама не знам, дечки, ево, ние одиме. И ајде, се гледаме таму. Чао. Сега, само знаете, поминавме во една продавница, така, за некои електроники, ама има само едни слушалки и тие беа 700 денари, а нема ништо микрофон, таква работа. Затоа продолжуваме надоле до кај Анхоџ. Еве сме сега, уште малце ќе стасаме и ај, дечки, се гледаме таму. Имаме добри вести. Стасавме во Анхоџ. Ајде, влегуваме. Изгледуваме слушалки. И излегуваме. Ова беше огромен фейл. Најевтините слушалки, дечки, знаете колку беа? Можеби 950 денари. Да, не сега толку. 900 денари беа најевтините слушалки. Ја не се согласувам. Ама знаете со што се согласувам? Со Тренд. Тоа е нашето место. Таму предови слушалки имаше. Ги имаше истите и во Анхоџ, ама беа многу скапи. И тоа. Одиме сега до Тренд и ајде ќе се видиме таму. Чао. Че да, дечки, за малце ќе заборавив на ова место, ама стварно не знам дали се вика Нико Computers или Kingo Soft Computers. Стварно не знам како се вика, дечки, ама да, леле, доста со тоа, дечки, не знам, дечки. О, не знам, оти не можам да престанам. Нешто многу сакам да кажам, дечки, ама да. Еве сега се враќам од Тренд. И тоа 100% купување слушалки. И тоа е тоа. Одим. Чао. А, дечки, имам добри вести. Конечно ги земавме слушалките. Еве ги. И еве, сега се враќаме дома. Треба таму нешто да научиме, да напишеме. И после тоа одма се палам на Rocket League, дечки, ќе правиме некои челенџи, ќе имаме нови видеа. И за тоа време се гледаме. Чао! Само заборавив едно нешто. Што прави ова тука празно? Ја не ве разбирам вас. Ај, чао. Само ве молам, сабскрајб 100% бесплатно и лајк на ова видео, шер, направите се што можете и се гледаме во ново видео. Чао!